Европската банка го одобри заемот од 10 милиони евра за купување на 35 еко-автобуси, кои треба да возат низ улиците на Скопје. Станува збор за автобуси со најмодерни мотори со Евро 5 стандарди и треба да ги заменат старите дизели со Евро 2 стандард. Проектот има за цел да ги подобри и модернизира автобуските линии во Скопје. За таа цел ЕБРД предвидува обезбедување на заем од 10 милиони евра за јавното сообраќајно претпријатие, додека град Скопје, кој е основач на истото, треба да обезбеди банкарска гаранција. Главната цел на проектот е да го зголеми и подобри нивото на јавниот транспорт и да го подобри квалитетот на воздухот во Скопје, кој во моментов е еден од најзагадените градови во Европа. Со оглед на тоа што новите автобуси ќе ги заменат старите дизел автобуси Евро 2, предвидената инвестиција има значителни еколошки и здравствени придобивки и значително ќе го зголеми квалитетот и ефикасноста на услугите што ги нуди компанијата.